Послание на апостол Павле до евреите, 13 глава. Взаемната љубов нека пребива меѓу вас. Гостолюбивоста не запоставувајте ја, бидејќи преку неа некој и не знаејќи и му кажа гостопримство на ангели. Помнете ги затворениците, како да сте со нив затворени, и оние што страдаат, зашто и самите сте во тело. Бракот да се почитува од сите, и брачното легло да се пази неосквернето. А блудниците и прелюбниците ќе ги суди Бог. Немојте да бидете сребролюбци и задоволувајте се со она што го имате, зашто тој рекол: нема да те оставам, ниту пак ќе те напуштам. Така што слободно да велиме: Господ ми е помошник и нема да се плашам, што може да ми направи човек. Помнете ги вашите учители, што ви го проповедаа Словото Божјо, и мајки го пред очи исходот на нивниот живот, подржавајте ја верата нивна. Исус Христос е ист вчера и денес и во вечни векови. Не бидете завлечени од разни туѓи учења, зашто е добро со благодат да се подкрепува срцето, а не со уредби за јадења, од кои нема никаква полза оние што ги применуваат. Ние имаме жртвеник, од кого немаат право да јадат оние што и служат на скинијата, бидејќи телата на животните, чија крв првосвештеникот ја внесува во светилиштето за очистување на гревовите, се изгоруваат надвор од живеалиштето. Затоа и Христос, за да ги освети луѓето со крвта своја, пострада надвор од градските порти. И така, да му пристапуваме надвор од живеалиштето, носејќи ја неговата порука. Бидејќи овде немаме постојан град, туку го очекуваме оној што ќе дојде. Преку него пак, секогаш да му принесуваме на Бога пофална жртва, односно плод од устните што го прославуваат името Негово. А добродетелството и милосрдноста не ги заборавајте, зашто такви жртви му се благогодни на Бога. Покорувајте им се на учителите ваши и бидете им послушни, зашто тие, бидејќи се задолжени да одговараат, бдеат за вашите души, та со радост тоа да го вршат, а не со воздишки, зашто тоа не е полезно за вас. Молете се за нас, зашто сме уверени дека имаме добра совест, грижејќи се во се добро да постапуваме. Уште повеќе ве молам да го вршите ова, да поскоро да се вратам меѓу вас. А Бог на мирот, кој преку крвта на вечниот завет го воздигна од мртвите големиот пастир на овците, нашиот Господ Исус Христос, нека ве усоврши во секое добро дело за да ја исполните неговата волја, вршејќи го во вас она што му е нему благогодно, преку Исус Христос, нему слава во вечни векови. Амин. Ве молам, браќа, трпеливо примете го ова поучно слово, зашто накратко ви напишав и испратив. Знајте дека братот Тимотеј е ослободен, со кога го дојде навреме, ќе ве видам. Поздравете ги сите ваши учители и сите светии. Ве поздравуваат браќата што се од Италија. Благодат со сите вас. Амин.